5000 денари, линеарно зголемување, протести пред Американската амбасада, ново здружение и барање за средба со председателот на државата Пендаровски е крајната цел на незадоволните пензионери. А да се протестира пред Американската амбасада и веќе 3500 реков дека не важичи, нема да одиме со тие 3500. Затоа што инфлацијата си го својот данок зима, значи веќе имаме барање од 5000 денари. Исто така, раководното тело на нашата група, на иницијативните одбори, со председател, подпредседател, секретар или благајник, имат барање за одати до председателот на државата, господинот Стево Пендаров. Овие заклучоци, како и координирани радикални протести во исто време на сите излези и влезови од градовите во државата, председателите на иницијативните одбори кои ги застапуваат незадоволните пензионери, ги донесоа денес на одржаната работна средба во Неготино.